Се потврдува дека не се сите исти. Од една страна, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија бара и нуди решенија против непотизмот и партизацијата. Се случија и повлекувања на роднини на функционери од нивните работни места. Секако од морални и етички причини. Од друга страна пак, молк во ВМРО-ДПМНЕ. Молчат оние што го создадоа непотизмот низ годините наназад, кои ја наполнија администрацијата и создадоа партиски и роднински јазли. Мицковски молчи. Не го повика својот братучед да се повлече од работното место во Елем Турс. Не ги повика ниту снаата, вујкото, братучедот, братучетката, зетот на Милошовски да се повлечат од нивните работни места во администрацијата. Молкот во скапоцениот дворец на ВМРО-ДПМНЕ мора да прекине. Затоа што символот на непотизмот е токму овде. Од овој дворец извира сѐ она што 11 години ја уништуваше нашата татковина и нашето општество. Затоа што не само Мицковски и Милошовски, примери за непотизам има уште многу функционери на ВМРО-ДПМНЕ, чии најблиски роднини за 11 години добиле работни места, платени со парите на граѓаните. Пратеникот Димитар Стевананџија од ВМРО-ДПМНЕ е само уште еден пример за непотизам. Речиси сите поблиски роднини на Стевананџија се вработени во државни институции кои се финансираат од буџетот, се финансираат од парите на граѓаните. Сопругата на пратеникот Димитар Стевананџија, Јулија Стевананџија, е вработена во здравствениот дом во Прилеп. Марија Адамчевска, сестра на Стевананџија, е вработена во Центарот за јавно здравје Прилеп. Неговиот вујко, Јоска Матески, е вработен во Апелациониот суд во Битола. Тетката на Стевананџија, Соња Костовска, е вработена во Основниот суд во Прилеп. Неговата братучетка, Емилија Матеска, е вработена на Универзитетот Климент Охридски во Битола. Ајде, Мицковски, немој да молчиш. Повикај против непотизам. Покажи барем малку дали имаш образ. Тргни од себе, Христијан Мицковски. Прво твоите најблиски роднини нека се повлечат. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, Милошовски и Стевананџија, нека ги повлечат своите роднини од државниот сектор. Време е да почне повлекувањето на роднините на функционерите од ВМРО-ДПМНЕ во име на борбата против непотизмот. Ви благодарам.